Требаше собранието да се да изгласа управниот одбор да донесе да објави јавен повик, оглас за именување на нови членови на управен одбор, надзорен и членови на собрание. Меѓутоа, собранието почна да од кога се направија сите верификациона комисија го констатира бројот на членовите во собранието. Собранието почна да се одвива во други насоки, така да беше најавен прекин од 30 минути, за да после тоа и на членовите на управниот одбор и на јавноста која што беше присутна, тоа беа наши колеги од цела Македонија, не им беше дозволено присуство на тоа собрание. Собранието сега се одвива во некоја сала, заклучени се и че се настојува, и тоа беше најавено на почетокот на состанокот, да членовите на подружниците не си дадат оставка. Што значи, таквите нетранспарентни избрани членови на подружниците останат и го водат собранието на институтот. И таквите членови на подружниците да одбират надзорен одбор, а таквиот нетранспарентно избран надзорен одбор па да избира нов управен одбор. Некој упорно сака собранието нетранспарентно избрано во 2016 година да остане и над.